Денес СДСМ ќе открие детали од бегството на Артан Груби, за кои Тошковски и МВР не ја информираа јавноста. Според информациите со кои располагаме и ги добиваме од свиркачи, МВР имало поставено полициска контрола на кружниот тек пред Блаце на денот кога Груби ја напуштил државата. Контролата таму била најмалку три дена пред самиот настан. Ова јасно укажува дека тие се сомневале дека може да има бегство. Но според нашите информации, самата полициска контрола, мобилната единица на МВР не знаела кого треба да очекува или кого треба да стопира. Тие добиле информација дури откако Груби ја напуштил државата. Дали МВР сега ќе преземе мерки против оние кои му помогнале во бегството? Дали ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ за овој случај се договорени и дали ова можеби не е цената за поддршката на ДУИ што им ја дава перманентно на ВМРО-ДПМНЕ во собранието? Дали е ова дел од очигледно договорените сценарија меѓу ДПМНЕ и ДУИ за постојано јавно напаѓање и фиктивна дестабилизација, состојба која политички им одговара на двете партии?